Действото на брусницата се должи на деманозата, како што реков. Меѓутоа, ако треба тетиреме, нас ни треба чиста деманоза и ни треба точна концентрација, за да може да постигнеме некој ефект. Така да, обично дискутираме за дози од околу 2 грама деманоза сама или во комбинација обично со пробиотици за да деслуваме и имунитетски. Може би ќе позборуваме за во други дел на емисијата и за тоа. Во таква ситуација, ние јаме околу 50 пати појак ефект од колку да се напиеме обичен сок од брусница. Меѓутоа, нормално, во превентивни цели, јас секогаш велам, користете, исхранувајте се најпрвин здраво и правилно, па ако има проблем кој што е повторлив, тогаш ќе дискутираме за додатоци во храна, а ако има акутен проблем, тогаш се упатуваме на лекар, каде што ќе добиеме соодветна терапија во случајов комбинација од антибиотик со деманоза и пробиотици за да го постигнеме максимален ефект. Максимален ефект подразбира значи да го исчистиме организмот и по можност да не дојде до повторување. При тоа ние сме активни играчи во процесот. Не можеме ние комфорно да се однесуваме или да се однесуваме исто како да, што го излечивме сега моментално. Никогаш нема да се врати. Значи, ние никогаш нема да успееме ешерихијава да ја ерадицираме 100% и да не се појави. Значи, затоа мора да се држи имунитетот, да се однесуваме соодветно спрема нашето тело, за да не дојде до развој на клинички симптоми и да не мора да бидеме често изложени на антибиотска терапија, која што си има и свои штетни страни.